Колеги пратеници, почитувани медиуми и македонска јавност, денес пред нас е предлог закон за кој мнозинството одлучи да оди во скратена постапка. Предлогот согласно законот, согласно деловникот е Мицковски и тој во текот на предлог законот ставил законот дека треба да оди во скратена постапка, оти не станувало збор за сложен и обемен закон или со други зборови, ништо битно. Прво, основниот закон кој се планира да се менува има 73 членови. Предлогот на Мицковски предвидува измена на 26 од тие 73 членови. Измена на една третина од основниот закон не може да се третира кој едноставна и мала работа, ама може да се третира само кој обемна и сложена работа. Друга работа е што со предлогот на Мицковски се предвидува интервенција во пола од постоечките министерства, и тоа во форма на бришење на надлежности, одземање на надлежности од еден ресор и додавање на друг, а се предвидуваат и 4 нови министерства. Интервенција во пола од постоечките и предвидување на 4 нови министерства никако не може да се нарече мала едноставна работа. Дополнително, Уставот предвидува различни мнозинства при носење на закони врз основа на сложеността и битноста на материјата која ја уредуваат. Па така постои најмало мнозинство, тоа е обично мнозинство, средно, тоа е апсолутно и најголемото мнозинство, тоа е двотретинското мнозинство. За законот во кој предлагачот не убедуваше да се интервенира со скратена постапка, Уставот во член 95 предвидува најголемо мнозинство, тоа е двотретинско мнозинство, а тоа не е случај, оти станува збор за системски закон, односно закон со кој се уредуваат организацијата и работата на државната управа, а работата и организацијата на државната управа имаат директно влијание на милион судбини. Буквално имаат влијание на се живо и диво државата и носење на ваков закон со волкаво влијание во скратена постапка на надвор памет. Затоа, барам точка 3, предлог закон за изменување и дополнување на законот за организација и работа на органите на Државната управа да се тргне од дневен ред. Благодарам.